На националното богатство му се заканува уништување. Професорите и архивистите се погласни во своите барања архивот да се врати во старата зграда. Владата се уште бара решение, а во меѓувреме обвинителството се ги подготвува канцелариите кои до скоро беа на државниот архив. Половина од документите се наоѓаат во старото адекватно депо, но дел од нив се преместени во зградата на археолошкиот музеј, која прокиснува на секој поголем дошт. Архивистите и професорите стравуваат дека историјата ќе биде заборавена. Многу е важно да ги сочуваме документите, тоа е значи целокупната информација за се што се случува во нашата држава се наоѓа во депото на Државниот архив. Ние сме трезор на колективната меморија и приоритетите треба да ги одреди државата. А станува збор сепак за права и привилегии на граѓаните на Република Македонија кои се чуваат како доказ на овие документи што ги имаме во депојата на Државниот архив, а тие права и привилегии на граѓаните на Република Македонија им се загарантирани со Уставот. Телевизија 24 побарано не доби дозвола за влез во депото. Директорот на архивот Кирил Петров вели дека не сака да дава изјави додека не се најде решение. Петров не брифираше дека на координативните средби, тој го застапува ставот дека архивот треба да остане во старата зграда, но обвинителството не сака да се откаже од просториите. Прашавме и во јавното обвинителство, дали се подготвени да се откажат од тие простории, ако е во прашање за чувувањето на националната историја. Ви известуваме дека представник од јавното обвинителство на Република Македонија е член на формираната работна група на која се разгледува прашањето за кое се интересирате. Председавач на работната група е владиниот представник Зорица Апостоловска, каде ви упатуваме за натамошни одговори кои ви се потребни. Од кабинетот на Апостоловска очекуваат решението набрзо да биде донесено и вела дека во игра се неколку опции, но не соопштуваат кои се тие. По тие координативни средби се разгледуваат неколку опции. Владата води грижа решението да биде донесено во интерес на сите. Водиме грижа да се зачува архивскиот материјал, но водиме грижа и за финансиските импликации. Свесни сме дека тоа е национално богатство. Во меѓувреме, обвинителството продолжува да ги прилагодува просториите, се заменуваат радиаторите и се поставуваат двојни патокази. Во старата зграда на Државниот архив се врши реновирање, иако според експертите, зградата е функционална. Депото на архивот има сигурносен дел кој гарантира дека документите ќе бидат на безбедно, дури и во случај на воена или вонредна состојба. Зградата е наменски изградена во 1969 година за Државниот архив и Националниот институт за историја.